Над 12.000 произраелски активисти се собраа во Вашингтон на годишната конференција на Комитетот за американско-израелски јавни работи или АЙПАК. Загриженоста поради нуклеарната програма на Иран на врвот на дневниот ред. Потпретседателот Џо Бајден дециден, американскиот став е јасен. It is to prevent Да се спречи Иран да дојде до нуклеарно оружје. Точка. Period. Израел се закани со воена акција доколку Иран развие атомско оружје. Иран пак тврди дека програмата е за мирољубиви цели. Бајден кажа дека воената опција е на масата, ако дипломатијата не даде резултат. Well, big nations can't bluff. Големите нации не може да блефираат. Претседателот Барак Обама не блефира. Западот во преговори со Иран, но Израел тврди дека официјален Техеран само се обидува да добие во време и дека продолжува со нуклеарната програма. Израелскиот премиер Бенјамин Нетањаху преку сателитска врска од Ерусалим се обрати на конференцијата. Diplomacy has not worked. Дипломатијата не донесе резултат. Иран ги игнорира сите понуди. Користи време. АЙПАК ја поддржува израелската влада и за Иран и за конфликтот со палестинците. Сепак, некои еврејски невладини организации ја критикуваат таквата безрезервна поддршка. Организацијата Еврејски глас за мир постави 100 билборди во метрото во Вашингтон, наведувајќи дека АЙПАК не говори во име на сите членови. Алан Елзнер е портпарол на J Street, друга еврејска организација која се залага за мир. For those people who want to support Israel, Ние сме за луѓето кои сакаат да го поддржат Израел, но не се согласуваат со секоја политика на израелската влада, кои не поддржуваат окупација или изградба на доселенички населби. Илјадници делегати од АЙПАК за време на собирот во Вашингтон лобираа и во Конгресот за поддршка на прашањата поврзани со Израел.